Аферата фризерница стигна до Брисел. Европската комисија отвори истрага и ќе испитува дали преку Националната агенција со која раководи Лидија Димова се злоупотребени пари за образование. Сите наводи за злоупотреба се разгледуваат и онаму каде што станува збор за ЕУ фондови, секое нерегуларно трошење ќе биде идентификувано и ќе се врати назад. Случајот оди под лупа и во финансиската полиција, од каде што за преди истрагата пуштиле известување во обвинителството за гонење организиран криминал. Ке ги анализираат сите документи од добиените грантови. Директорката на агенцијата се правда, се е чисто и оставка нема да даде. Парите не се за фризерницата, туку за Вестрет. Исто така собственост на Зоран Златковски, кој доби 270.000 евра. Јас не сум загрижена, зашто знам како функционира Бриселскиот систем. Сосема е логично и мене ми е многу мило што отвори истрага. Ова е прва пресконференција на Димова по објавата на сторијата во Айденон. Отворени се сомнежи дека се доделувале грантови на фирма чија основна дејност не е едукација, туку фризерски салони. Димова и Златковски велат дека нема конфликт на интереси, иако потврдија дека Златковски со агенцијата имал договори како надворешен соработник евалуатор, а притоа и аплицирал на проекти за медиумска писменост. Собственикот на Вестрет и професор во Средноскопско училиште демантира дека барал од учесниците на проектот да му бидат враќани пари на рака. Никоја што не се случило, нито е возможно да се случат финансиски мобилизации, затоа што се работи за посебна сметка. А исклучило е за имената за која што е дадена за имплементирање на проектот. Инаку во јавноста јас забележав дека се изнесуваат невистини околу случајот за некакво враќање на средства и така натаму. Случајот е документиран, е пријавен во Националната агенција, извршени се сите проверки. Една ќе прашувам. Господино Златковски, има договор за надворешен експерт? Дали во договор стои дека е надворешен експерт? Да, стои дека е надворешен експерт. За програмата ЕКВЕТ, не како надворешен експерт, туку стои дека е надворешен експерт за програмата ЕКВЕТ. Така. Значи ЕКВЕТ е делот Еразмус? ЕКВЕТ, јас се извинувам, ЕКВЕТ е делот Еразмус и тоа е кредит трансфер систем во рамките на средно стручно образование. Тоа е ЕКВЕТ. Тука пишува дека надворешен соработник не може да биде корисник на програма каде што да аплицира во програма, во истата програма, во Еразмус Плюс. Иако Димова порача на опозицијата дека нема намера да си даде оставка, тие инсистираат случајот да го земе обвинителството и да ги расчисти сите сомнежи. А Лидија Димова, дали ќе си даде оставка или не, тоа не е прашање кое што треба биде поставено како дилема, како што таа се обидува да го наметне во јавноста. Туку треба уште веднаш да си оди, веднаш да си даде оставка. Не смее ниту една минута повеќе биде директор на таа позиција, а за тоа директно одговорен и Зоран Заев кој што треба да ја разреши. На овие обвинувања Димова врати со иста мера. Тврди дека ја местат затоа што почнала да истражува злоупотреби на европски пари од над 2 милиона евра од време на претходната власт. За проектот со обука на магариња тежок 80.000 евра порача дека не е спорно да се добиваат проекти ниту за магариња, бидејќи такви имало и во други земји.